Добар ден и ви благодарам што сте со нас. Почнуваме со насловите од денеска. Се е подготвено за успешно и безбедно спроведување на пописот, уверуваат надлежните. Се е подготвено за успешен старт на попишувањето, ја користам оваа можност да упатам апел до граѓаните со доверба да ги имаат нашите попишувања. Министерот Маричич за Канал 5. Убеден е дека граѓаните ќе ги отворат вратите на попишувачите. Јас би апелирал на граѓаните да учествуваат во пописот и да се попишат. Пописот е граѓанска обврска, не е целта да се пишуваат казни, целта е да имаме реални податоци. Најверојатно ќе треба и трета доза од вакцините, најавува Филипче. Сите испитувања до сега во насока дека најверојатно трета доза ќе биде потребна. Османи го потврди скандалот со дипломатот уапсен во Србија. Најавува целосен ветинг во МНР. Решив да се направи вонреден ветинг на сите дипломати во Министерството за надворешни работи. Од утре со теренско собирање на податоците почнува пописот кој ќе трае до крајот на септември. Ден пред пописот, надлежните институции уверуваат дека се е подготвено за најголемата статистичка операција во земјава и ги повикаа граѓаните да ги примат попишувачите. Резултатите од пописот ќе се знаат најдоцна за 4 месеци. Околу 3 минути по човек или 15 минути за попишување на едно домакинство со 4 члена ќе бидат доволни теренските попишувачи да ги соберат сите податоци потребни за попишување на населението и домакинствата. Надлежните уверуваат дека пописот кој стартува утре ќе се спроведува безбедно, брзо и ефикасно. Според нив не постои никаква шанса за ширење на коронавирусот и апелираат дека никој нема да биде изоставен од попишување, бидејќи попишувачите ќе тропнат на вратата на секое домакинство, онолку пати колку што ќе биде потребно, се додека не ги пронајдат дома. Сите подготовки се завршени. Комисиите на пописот терени, заедно со нашите државни инструктори, успешно ги завршија обуките на реалските инструктори и попишувачи и денес тие се издржани на терен во обиколка на своите пописни пунктови. Се е подготвено за утрешниот старт на попишувањето и ја користам оваа можност да упатам апел до граѓаните со доверба да ги имаат нашите попишувачи. Нема можност да некој биде изоставен и никој не мора да седи дома 26 дена за да чека попишувачи, кога нормално си ги убавува своите секојдневни работи. За лицата позитивни на COVID-19 и оние во изолација ќе се чека нивно оздравување или завршување на изолацијата за да бидат попишани. Доколку не постојат услови за тоа, истите ќе бидат попишани под посебни безбедносни протоколи. Министерството за здравство на дневна основа ќе доставува списоци на заболени и изолирани граѓани. Пописот ќе трае до крајот на септември, а резултатите ќе се знаат најдоцна за 4 месеци. Министерот Маричич за Канал 5. Убеден е дека граѓаните ќе ги отворат вратите на попишувачите. Јас би апелирал на граѓаните да учествуваат во пописот и да се попишат. Пописот е граѓанска обврска, не е целта да се пишуваат казни, целта е да имаме реални податоци. Пописот е нешто околу што сите треба да се обединиме и драго ми е што сите поголеми политички партии најавија повик за учество во пописот. Целиот разговор со министерот за правда Бојан Маричич околу пописот ќе го емитуваме подоцна во вестива. По една недела од скандалот со дипломатот баран со потерница, Османи денеска се правдаше дека МНР го објавило случајот веднаш откако ги добило информациите. Работниот однос на дипломатот од мисијата на ОПСЕ во Виена, уапсен во Србија, сега е во мирување се до разрешување на случајот. Деталите ги има Игор Манасиевски. Откако МНР вчера потврди дека македонски дипломат бил уапсен во Србија на граничниот премин Прешево Табановце, минатата недела при обид за влез во Македонија, министерот за надворешни работи Бојар Османи денеска најави целосен ветинг, односно детално испитување и проверка на сите дипломати за да не се случи повторно ваков скандал, лице барано со потерница да работи како дипломат. Османи потврди дека досега објавените информации се делумно точни, како што се дознава станува збор за заменик шефот на мисијата на ОПСЕ во Виена, Миле Миленковски, кој се барал со меѓународна потерница за дело кое го направил пред 3 години.
На приватно патување на кое со помош на уште едно лице помогнал во бегството од Ерменија на братот на сменетиот ерменски председател, против кого во Ерменија се воделе процеси за затајување на данок и незаконско богатење. Ерменските власти македонскиот дипломат го бараат заради помагање во бегство на лице особничено за злоупотреба на неколку милиони евра. Јас презедов серија на мерки и одлуки во смисла на одлука за отповикување, односно повлекување од мандатот и прекинување на мандатот во Виена, мирување на работното време, бидејќи законот не дозволува поинаква одлука, освен мирување се до расчистување на состојбата, меѓутоа и решив да се направи вонреден ветинг на сите дипломати во Министерството за надворешни работи, користејќи ги механизмите на НАТО сертификати, националните сертификати, меѓутоа и други инструменти за целосен ветинг на дипломатите со цел да не ни се случат вакви работи. Македонскиот дипломат, со уште еден пензиониран дипломат, биле уапсени уште на 27 август, а МНР се до вчера не се огласи за случајот. Османи за целиот скандал вели дека дознал откако дипломатот бил уапсен во Србија, а дека во МНР немало никаква информација или пишан документ за тоа дека со меѓународна потерница се барал вработен во МНР, бидејќи дипломатот делото за кое се сомничи го извршил за време на приватно патување во Ереван, главниот град на Ерменија во 2018 година. Вучич го закиди канцеларот Курц со орден на републиката. Српскиот председател се пофали дека за ручек му приготвил бифтек. Годинашната прослава на 8 септември, која е во знакот на 30 години од независноста, ќе се одржи пред Македонското собрание со почеток од 17 часот и 30 минути. Прославата ќе почне со изведба на делото Симфонија за филхармонија од нашиот композитор Живо Инглишич и со дефиле на националните ансамбли, земјоделци, волонтери на Црвениот крст, здравствените работници, спортистите, пожарникари, полицијата и армијата. Како што брифира од владата, според протоколот, официјалниот дел ќе почне во 18 часот и 30 минути со интонирање на химната од страна на воениот оркестар. Пошто ќе се обратат председателот на државата Стево Пендаровски, председателот на собранието Талат Џафери и премиерот Зоран Заев. Од 19:30 часот почнува музичкиот дел со изведба на песна специјално аранжирана за оваа прилика и музички дел со познати солисти кои заедно со Националната филхармонија ќе изведат неколку антологиски забавни numeri. Поради генералната проба за централната прослава 30 години независност, утре од 7:30 до 12:30 и од 15:30 до 20 часот во централното градско подрачје ќе има изменет сообраќаен режим. Министерот Венко Филипче вели дека болниците се оптоварени со невакцинирани пациенти. Тој не ја исклучува и можноста од трета доза на вакцината. Деталите од Сања Трајковска Ставрв. Трета доза вакцина најверојатно не ни бега, бидејќи сите клинички студии одат во таа насока, потврди министерот за здравство Венко Филипче. За сега трета доза вакцина требаше да примат оние граѓани кои имале трансплантации, потешки состојби и имунокомпрометирачки болести, но иако беше најавено, одлуката на Националниот комитет досега не е објавена и образложена, па не е ни започнато боцкање со трета доза во Македонија. Според здравствените власти, спас од пандемијата и враќање на животот во нормала се гледа само во вакцината. Сите испитувања досега во насока дека најверојатно трета доза ќе биде потребна, но чекаме тие наоди да ги официализира. Никогаш, никој никаде во светот, ниту пак ние сме кажали дека вакцината целосно штити. Кажуваме дека штити, сериозно го намалува ризикот од тешка форма на болеста и неколкукратно, според студиите, 20 пати, го намалува ризикот од смртен исход. И тоа треба да е мотивација за граѓаните. Тоа што околу 9% од починатите биле вакцинирани, за министерот Филипче не е аларм за начинот на лекување, бидејќи тие биле со тешка клиничка слика и хронични болести. Според него, се следи начинот на болнички третман, има најсовремена терапија. Филипче тврди дека има и национален протокол за лекување. Не е точно дека секоја болница лекува по своја, за сите има веќе донесен протокол, неколку пати ревидиран, согласно и сознанијата, и колегите знаат за тоа. При тоа, потешките случаи, тие за кои што на тие координативни состаноци
кој што траат нон-стоп практично. Не само што се среќаваме, него цело време комуницираме по телефон, се препраќаат во Скопје. Добро, лекарската комора излезе со соопштение да се дадат совети од страна на експертите и професорите затоа што нема унифициран начин. Не, тоа не е точно. Апсолутно има протокол кој што е донесен на стручниот колегиум на клиниката за инфективни болести еднаш минатата година, сега во март месец ревидиран. И по тие принципи се лекуваат пациентите. Само во последните 5 дена смртниот корона биланс број 144 лица, па вкупниот број на починати од почетокот на пандемијата надмина 6000. Премиерот Заев и вице-премиерот Николовски денеска беа на увид на изградба на биогасна електрана во Лозово, која ќе обезбеди струја за 2750 домакинства. Премиерот Заев истакна дека биогасната електрана Сарамзалино, постројката со инсталиран капацитет од 2000 киловати, целосно се вклопува во заложбите на енергетските политики на владата за комбинирано производство на електрична и топлинска енергија од обновливи извори. Предходно Заев, Николовски и Царовска ја предадоа во употреба и спортската сала во Лозово. Биогасната електрана Сарамзалино е постројката со инсталиран капацитет од 2000 киловати, целосно се вклопува во заложбите за енергетските политики на владата за комбинирано производство на електрична и топлинска енергија од обновливи извори. Уште два фактори се вклопуваат во нашите заложби. Приватната инвестиција да се прифати предизвикот и да се влезе во една ваква инвестиција и дополнителната вредност на овој проект како ресурси за оваа електрана, да се користат ресурси, односно биомаса, од собствено производство и преку развивање на соработка со локалните земјоделци, фармери и преработувачи на храна и земјоделски продукти. ДУИ ги објави кандидатите за градоначалници за локалните избори. Бејта за Гостивар, Дехари за Кичево, Арифи за Тетово. Следува најавениот разговор со министерот за правда Бојан Маричич околу престојниот попис кој што почнува утре. Со него разговара Ивана Стојановска. Господине Маричич, добар ден. Разговараме за пописот. Утре стартува оваа статистичка операција. Кажете ми, дали сите институции се подготвени за спроведување на оваа најобемна статистичка операција во земја? Сите институции се максимално подготвени за правилно и дослано спроведување на пописот. Државниот завод за статистика селектираше и обучи скоро 6000 попишувачи кои што утре во 8 часот ќе почнат да пристигаат во домовите низ цела држава. Очекуваме овој процес да заврши успешно на 30 септември. Донесени се, она што е за нас многу битно и битно и за граѓаните, донесени се сите протоколи и попишувачите се обучени согласно тие протоколи за безбедно спроведување на пописот во услови на COVID пандемијата. Две третини од попишувачите се вакцинирани. Секој дом и секој граѓанин кој што сака да биде попишуван од вакцинирано лице ќе може ќе го добие тоа, иако и протоколите кои што се пропишани и кои што ќе се спроведуваат се доволно безбедни без разлика попишувач дали е вакциниран или не. 20 години државата немала попис, единствена држава сме Европа која што последен пат 2002 имала одржала попис и мислиме дека е навистина крајно време веќе да се тргне оваа ситуација, да не се толерира оваа ситуација, да го спроведеме пописот за да ги имаме податоците врз кои што ќе се градат политиките за граѓаните. Што со оние луѓе кои што нема да сакаат или ќе одбијат да се попишат, дали се предвидени некакви казни и санкции за нив и какви и колку пати еве попишувачите ќе одат, ќе тропнат на вратата на едно семејство? Попишувачите се обучени најлюбезно да пристапат и да бидат упорни. Тоа значи колку пати е потребно, толку пати да дојдат. Упатствата или напатствијата се дека треба да доаѓаат и по повеќе пати, доколку не успеат од прв пат да го изведат попишувањето. Јас би апелирал на граѓаните да учествуваат во пописот и да се попишат. Предвидени се законски казни, предвидени се глоби за оние лица кои што ќе одбијат да се попишат бидејќи пописот е граѓанска обврска. Меѓутоа нашата цел не е да казнуваме. Ниту е тоа намерата, ниту е тоа желбата. Ќе бидат регистрирани тие кои што нема ќе одбијат да се попишат, меѓутоа целта е да
се обратиме уште еднаш и уште еднаш и уште еднаш додека не ги добиеме податоците. Не е целта да се пишуваат казни, целта е да имаме реални податоци. Зошто во некој град да бидат регистрирани помалку жители од тоа што реално се, зошто било која етничка заедница да има помалку регистрирано граѓани од тоа што реално се, целта е да добиеме реална слика и не треба да се политизира ова. Само дека граѓаните се изморени од политизација буквално на секој процес кај нас, ова пописот е нешто околу што сите треба да се обединиме и драго ми е што сите поголеми политички партии најавија повик за учество во пописот. Ги повикувам и останатите. Не е ова тема на која што треба да се собираат политички поени, ова е тема на која што треба да се обединиме зашто е за граѓаните и за државата важно. Зборуваме за парични глоби? Парични глоби постојат, тие се и различни, нели, во распон од неколку стотини до неколку илјади евра, меѓутоа целта е да ги мотивираме граѓаните да се попишат, инаку законска основа за глоба постои. Но ќе повторам, не е целта на Државниот завод за статистика, ниту на институциите да ги казнуваат граѓаните. Па од тоа да се прави политичка поента. Целта е дисциплинирано секој граѓанин да си ја исполни својата обврска, бидејќи навистина е безбедно, важно и може брзо да се изведе со оглед на тоа дека со современи технологии се спроведува пописот, различно од претходно која се спроведувал на хартија, сега се спроведува со таблети, со современа технологија, секој оди многу побрзо и поедноставно и затоа дел од тие податоци веќе ги има Заводот за статистика за граѓаните преку другите регистри на граѓани, сега треба само да се верификуваат и да се изјаснат за оние графи кои што не се опфатени со другите регистри, како што е етничката припадност, како што е верската припадност. И навистина е тоа нешто што треба секој граѓанин да си го каже сам. Така, токму следното прашање ми се однесува на етничката припадност. Како процентуално ќе се пресметува застапеноста на граѓаните со етничка припадност и дали постои простор за загриженост дека на некои од граѓаните ќе им се одземат веќе стекнатите права? Нашиот устав јасно ги одредува процентите и правата. И тие права се веќе стекнати и не очекуваме, ниту посакуваме, ниту пак било кој ќе посакне кон одземање на веќе стекнатите права. И за тоа ниту една етничка заедница не треба да има простор за сомнеш дека некој ќе посакне на правата што се стекнати. Она што е важно за нашата методологија по која се спроведува пописот е дека постојат резидентно население, значи резиденти, граѓани кои што живеат во државата и нерезиденти кои што не живеат во државата, а се наши државјани. Вкупниот процент на граѓани во него ќе се вбројат и резидентите и нерезидентите, затоа што тоа се државјани на Република Северна Македонија и тие ги уживаат правата согласно тие бројки и бројката на државјани. И тоа е јасно. Уште самиот почеток кога се носеше законот, тоа го кажавме. Меѓутоа, ние исто така битно да знаеме колкава е диаспората, во која држава во странство, колкава диаспора имаме, каде треба да се засила дипломатско-конзуларните представништва, каде треба посебна грижа за диаспората, каде државата треба да ги, да речам, своите услуги засили во однос на издавање на лични документи или било какви остварување на било какви права. Така што, ќе имаме јасна слика колку жители живеат во Северна Македонија, колку луѓе, наши државјани се иселени, колку странци живеат тука, колку лица без државјанство, сите тие треба да влезат во пописната маса, а правата се вадат секако од вкупниот број на државјани. Едно лице загина, седум лица биле пренесени во гостиварската болница во сообраќајна незгода во Пладнево на магистралниот пат Гостивар-Кичево. Според информациите од СБР Тетово, несреќата се случила околу 15 часот и 30 минути во близина на новоселските гробишта. А во незгодата учествувале три возила – джип, БМВ и камионет. Од здобиените повреди при судирот починало едно лице од камионетот. ДУИ по состанокот на Ахмети со Генералниот совет на партијата излезе со имињата на кандидатите за градоначалници во 17 општини. ДУИ во Гостивар ќе оди со Невзат Бејта, во Тетово повторно со Теуте Арифи, во Кичево со Дехари, во Струга со Мерко. Во Одебар кандидат е Хекуран Дука, Неби Реджепи во Врапчиште, Ејупа Бази во Студеничани, Аркан Арифи во Липково, Ридван Ибраими во Арачиново. Од ДУИ велат дека имаат победничката листа за овие избори. Председателот на партијата
ги представи, ја представи предлог листата на кандидати за следните локални избори во една позитивна атмосфера, во еден ентузијазам и силно убедување дека Дуи ќе оствари најголемата победа можеби во последните години на овие локални избори, без ниједна дебата акломативно се прифати предлог листата. Градоначалникот Петре Шилегов денес ги изврши увид во градежните активности за реконструкција на булеварот Крсте Мисирков, кој се реконструира на потекот од зградата на Ману до крстосницата кај Мавровка во должина од 550 метри. Денеска вршиме увид на градежните работи кои што пред известно време се одвиваат овде на булеварот Крсте Петков Мисирков во делот пред Ману и Судската палата, должина од околу 550 метри, каде што вршиме целосна реконструкција на коловозот, на ивичјаците кои што се овдека и всушност со современување и на велосипедските патеки и на тротуарите кои што се наоѓаат на овој потек. Целата инвестиција изнесува околу 32 милиони денари, средства кои што ги предвидуваме од средствата на од буџетот на градот Скопје. Германската фондација Конрад Аденауер ги обучува кандидатите на Алијансата за албанците. Денешната обука за градење на капацитетите за локално ниво ја отворил директорот на фондацијата Данијел Браун. Еден од приоритетите во рамките на оваа соработка е членството на Алијансата за албанците во Европската народна партија, како дел од големото семејство на десничарски партии, соопштија од Алијанса за албанците. Во својот говор пред кандидатите за време на обуката, председателот на партијата Зијадин Села истакнал дека се чувствуваат одговорни при изборот на кандидатите, бидејќи е многу важно да се водат исправно општините и да се зголеми квалитетот на животот на граѓаните. Скопскиот градоначалник ги демантираше тврдењата на ВМРО-ДПМН околу неговата семена куќа. Од опозицијската партија и денеска го прозва од Мавров. Ако ова сето не раѓа сомнеш за потеклото на имот на Петре Шилегов, кој што во својот мандат успеал со градоначалничка плата да создаде ова богатство и да изгради уште едно богатство, семена зграда во центарот на Карпош и тоа без документи, тогаш веројатно е нешто многу сгрешено во овој систем кој што не функционира. Нема ништо полошо од СДСМ за Скопје, нема ништо полошо од Петре Шилегов. Тоа беше последната содржина. Ви благодариме за вниманието. Пријатна вечер со Канал 5.